Славењето на првиот изблик на востаничката крв на македонците на денешен ден пред 77 години, кога цела Европа беше под Хитлеровата чизма, е не само историски ден за современата македонска држава, но има и поинаква символика. Историјата на удар на политиката. Во Струмица имаше една плоча на која што пишуваше тука загина еден наш јунак од бугарски фашистички куршум. Тоа е избришено и е напишено од фашистички куршум. Например, уште многу години пред договора да биде. Во Струмица е било. Вие сте го направили? Да. Преди години докато сте кмет на да, града? Да, додека бех кмет на Струмица. Ако бришењето е започнато, што одбележува Македонија денес? Прво, едно всенародно востание кое беше успешно накрај приведено на 2 август 1944 година со прогласување на Демократска Федерална Македонија и затоа што македонскиот народ се бореше против најголемото зло на човештвото, а тоа беше фашизмот. 11 октомври е ден на всенародното македонско востание против фашизмот, а за ослободување и за формирање на собствена држава. Македонската битка против фашизмот е впишана во европската историја, со сите земји кои во еден момент биле под директивата на Хитлер. Тоа не може да се избрише, исто како што не може да се избришат оние кои не сакале да бидат во фашистичките редови. Политичарите и политиката е минлива, но она што е трајно е желбата за слобода, за државност која македонскиот народ со векови ја носи во срцето и секогаш ќе ја носи. Така што никакви договори, никакви политички калкулации, никакви распродажби не може да го распродадат духот на македонскиот народ. Тоа е силен дух, се покажа и сега новој референдум кога одлучно огромно мнозинство од македонскиот народ го бојкотираше неуставниот референдум и не се согласи со промена на уставното име. Споменикот за кој зборува премиерот е на народниот херој Благој Јанков Мучето, кој на 14. јули 1944 година е предаден од домашни предавници, а потоа убиен од бугарската фашистичка полиција во центарот на Струмица. Откако Заефин директно призна дека под негова директива е оштетен, односно буквално иструган од спомен плочата зборот бугарски во описот на куршумот што го убил Мучето, Алфа побара одговор од јавното обвинителство, дали е поведена постапка. Помина речиси една година, одговор немаме.